Колега Снопче, имавте говор, имавте реплики, но јас навистина не слушнав кој е вашиот искрен став околу овој закон, бидејќи зборуваме конкретно за конкретно законско решение. И сега, во вашиот говор вие тврдевте дека сте истражувале за психологија за комар, транс на комар, а јас ќе ве прашам, дали истражувавте за психолошка завист од моќ, власт, транс од учество во власт, транс од богатење? Требало, колега, заради тоа што го имате тоа во вашите редови, погледнете ја фотографијава, можеби ќе ви стане јасно што со ова вие поддржувате. Поддржувавте криминал, вашиот претседател ја има оваа куќа. Како? Треба да се запрашате. Следно, вие прашавте за даночна евазија. Колку губи државата? Барем еднаш прашајте се колку државата губи со тоа што вие го поддржувате Груби да ги прави сите овие можности кои вие му ги дозволувате со поддршката која ја давате на власта. Е, сега, давате поддршка, нели, за новите казина, што ќе се отвараат во интерес на ДУИ. Давате поддршка за Бехтел и ЕНК, ама тогаш не се запрашувавте за чесност и одговорност спрема граѓаните на Република Македонија. Дававте поддршка и сѐ уште ја давате со поддржување на оваа криминална власт, кога ја поддржувате, знаете, за ЕТЦ Травел, за Арберија, за Еуровија, сите овие фирми добро истражете, ама добро ги знаете, затоа што тие фирми ви овозможуваат вакво богатење како што го има во вашата партија. Тоа е психолошка завист, почитуван колега. И треба искрено и доблесно да излезете овде и да кажете дали опозиционерот на власта кој ја поддржува власта ќе излезе и ќе ни каже искрено овде дали вие ќе ја напуштите власта, зашто овој закон е на дневен ред денес. Дали вие сѐ уште ќе продолжите да ја поддржувате оваа криминална власт? Тоа е прашањето кое треба, колега, да го одговорите. Ви благодарам.